70 години постоене на Националната установа на Университетска библиотека Гоце Делчев е юбилей достоен за почит. Штипската библиотека има изворена соработка со сите институции. Со оваа манифестација сакаме да изразиме благодарност до основните и средните училишта во нашиот град, секако и до градинките, кои што постојано се вклучуваат во сите наши проектни активности. Во текот на оваа 2016 година реализиравме проекти поддржани од Министерството за култура, а надвор од тоа уште плюс 100 афирмативни активности со цел доближување на книгата до сите целни групи читатели. Многу ни е важно, бидејќи имаме поддршка од Обштината, од Министерството за култура, од Универзитетот, секако од Обштина Карбинци, од Советите на овие две обштини, од јавните предпријатија во градот, од установите од областта на културата и веруваме дека на ваков начин афирмативно ќе продолжиме во целта книгата да биде буквално достапна за сите групи читатели. Во градот Пордисарот, најпрво граѓаните се собирале да читаат во читалиште, а потоа се формира библиотеката Гоце Делчев. Денес во оваа прилика кога го одбележуваме овој јубилеј се подсетуваме и на почетоците на библиотекарството воопшто во нашиот град. Нормално библиотеката Гоце Делчев е практично континуитет на тоа. Зборуваме за првото читалиште, деятелност која што во 1862 година Штип го добива во рамките на своето неделно училиште, но потоа прераснувајќи и создавајќи услови за развој на комплетно на присуството на книгата во нашиот град се до денес, до една современа универзитетска библиотека со услови кои што се достојни за почит за времето во кое што живееме и потребите кои што ги имаат нашите граѓани. Трајко Пиков е првиот директор на Штипската библиотека. Тој директорувал во 60-те години. Година кога библиотеката се наоѓаше во едни незавидни како технички, така и хигиенски услови. За време на моето директорување, библиотеката се селеше во повечко згради, за да после на мој предлог, на моје идејно решение, програмски, а се изгради оваа библиотека. Во рамки на одближувањето 70 години библиотека Гоце Делчев беше отворена и изложба од цртежи во црна и бела техника, а настанот одеше под мотото «Од читалиште до библиотека».